претстава. Ние имаме добри екипи и тие се засилена екипа и Работник. Знаеме дека го зедоа повеќе играчи, исто и ние се засиливме со некои играчи и мислам дека вреди утре да се присуствува во 16:30 часот за да се гледа, 18:30 да се гледа тој натпревар. Мислам дека ќе биде еден празник на ракометот за љубителите на ракомет. Како прво, сакам да се насврнам на зборовите на Кролевски кој кажа дека финансиските проблеми веќе се решени, дојдени се на нула и почнуваме да градиме нов имидж на Пелистер кој претходно тоа го немаше и затоа имавме големи проблеми со играчи, да преговараме со играчи, затоа што имавме еден лош бренд, сите кажуваа дека Пелистер работи непоштено, дека се борџи на играчи. Тоа го доживеавме и на полусезона во оваа година, после јануари, затоа што имавме исплаќање на играчи кои беа избркани, недобивање на арбитражи, стварно со огромни суми и не можевме да составиме екипа каква што мислевме и каква што ни треба. Али во овој период, од кога се стабилизира финансиската состојба, му благодарам на Општина Битола и за што ни даде еден финансиски план и еден буџет со кој можевме да